Расте пазарот во пресрет на празникот Курбан Бајрам. Со приближување на празникот, граѓаните почнуваат со големи купувања низ пазарите. Сепак, дел од нив велат дека цените сѐ уште се високи и тешко можат да ги издржат. Jo, jo, hiç çmimet s'kanë ra, çmimet ma kanë, vetëm. Po kush ka pare mundin, kush s'ka, e ecën e qëllon edhe e le. Скапи се. Моментално за овој стандард се скапи. За пензионери како мене, со мала пензија, скапи се. Не може да дозволи све. Од друга страна, трговците истакнуваат дека интересот за купување е значително зголемен во споредба со претходните недели. Тие велат дека дел од цените се намалени и очекуваат по празникот да има уште поголем пад. Po, janë ul pak çmimet, ma të poshta se janë konë ma shtrejtë janë konë. Tash ka pak ma lirë janë. Do të thonë, edhe për Bajram ka ra pak çmimi. E, çka me thonë, ka shku tash pak ma mirë, se para Bajramit s'ka pas, shtrejtë janë konë. Po shti ka me ra çmimet, kanë me ra shti. Shti, mas Bajramit vinë ma shumë. Kanë me ra ma shumë, ka me pas, ma lirë ka me pas. Deri tash janë konë shtrejtë. Инаку, Државниот завод за статистика соопшти дека инфлацијата во земјава значително расте. Индексот на трошоци за живот во април годинава во споредба со април лани е зголемен за 5,7%, додека индексот на мало се зголемил за 5.